Податоците на Агенцијата за вработување покажуваат дека бројот на договори на определено работно време има раст, односно е поголем од бројот на договори на неопределено работно време. Од тука, прашањето ми е следно. На што се должи овој сооднос според вас? Сметам дека македонскиот пазар на труд и македонските состојби во работните односи, оваа слика на поголем влез на работниците во определеното работно време, во работен однос со определено работно време наспроти оние кои што се на неопределено време, трае подолг период. Тоа не е од сега, не е од оваа година, не е од минатата година, трае, би рекол, еден поголем период наназад, можеби една деценија. И јас, истражувајќи го пазарот на труд, работните односи, проучувајќи ги во голем број на интервјуа и со синдикатите, со вработените и со работодавачите, можам сега од оваа временска дистанца да издвојам, би рекол, еден поширок заклучок зошто тоа така се случува, и тој заклучок се состои во следното. Имено, во Македонија, работниците релативно тешко наоѓаа работа, заради односите на пазарот на трудот. Во последно време тоа се менува. Се помалку имаме работници, особено во одреден број на дејности. Тоа предизвикуваше да работниците прифаќаат од страна на работодавачите работни услови кои што им ги наметнуваа работодавачите, сметајќи го принципот земи или остави. Му нуди работа одредена компанија на одреден потенцијален кандидат за вработување, каде што укажува дека еден од условите за вработување е работата на определено време. Во недостаток на работни позиции, на работни места, на нови вработувања, работниците без поголем проблем, би рекол, прифаќаат да работат на такви работни места, односно да ги прифаќаат тие услови на работодавач. Од друга страна, приказната на работодавачите е малку поинака. Работодавачите сметаат дека заради законските одредби кои што во законот за работни односи, кои што се релативно нефлексибилни во однос на излез на работниците од работниот однос, тоест во однос на постапката за престанок на работен однос, отказ, спогодба, отказ заради технички вишок, така наречени, или отказ од деловни причини, ги мотивираше да на вработените им нудат работни позиции каде што го определуваат работното време во одреден рок, месец дена, на 3 месеца, на 6 месеца, на една година. Во принцип, синдикатите не се слагаа дека работодавачите во тој дел имаат преголеми процедури, туку бараат дури зајакнување на постапките за престанок на работен однос, што е легитимно барање. Но праксата покажа, сепак, зборувам за судската пракса, дека да се даде отказ во Македонија согласно закон за работни односи, почитувајќи ги сите одредби, сите чекори во постапката, не е едноставна работа. Тоа го покажува судската пракса. Многу тешко се дава отказ, односно судовите многу често наоѓаат одредени пропусти во самата постапка и ги враќаат работниците нас. Имајќи ги опреди тие искуства, споделувајќи ги помеѓу себе, работодавачите одбираат, веројатно, онаа полесна варијанта, подобро јас да го вработам работникот на определено време, отколку потоа да имам некои ситуации или проблеми да одам по судови, да се докажувам дали било вака, дали било онака. И ние овде, нити страната на работниците можеме да ја осудиме, ниту пак страната на работодавачите имаме право да ја осудуваме. Затоа што пазарот на труд представува една комплексна целина, но велам целина, затоа што и едната страна, и синдикатите и работодавачите се дел од приказната. Не можеме да ја земеме само едната страна и да кажеме и нивните ставови да ги земеме црно за бело, ниту пак другата страна да ги земеме нивните ставови да ги кажеме за црно за бело. Каде е решението, каде е клучот? Решението е во можни две, би рекол, варијанти, односно два излеза. Првиот е евентуално тоа што се случува сега, но не толку брзо и динамично, со промена на односите на пазар на труд и со воспоставување на еден, би рекол, баланс на понудата и побарувачката на работна сила. Односно, со едноставни зборови кажано, да работодавачите имаат поголема потреба од работници отколку што има тоа реално на пазарот на труд во Македонија, отколку што има реално толку луѓе кои што можат да работат таа работа, и тогаш во таа ситуација
работниците можат да наметнат своја волја и да кажат: не, господин работодавач, јас нема да работам на определено време, ќе работам на неопределено време ако сакаш да соработуваш со мене, ако сакаш да сум дел од твојот тим, од твојата компанија. Да го постават тоа како нивни услови, бидејќи законот за работни односи тоа го овозможува. Другата варијанта, другиот излез е со законски измени, каде што работата на неопределено време треба да се постави како правило, а не како исклучок. Бидејќи и сами кажате, статистиката покажува дека сега работата на неопределено време е малте не исклучок. Најголем дел од работните односи се засновани на определено време. А работата на определено време, согласно новите законски измени, да биде исклучок. Значи, на неопределено време да биде правило, основа, а на определено време да се може да се заснова работен однос само по исклучок во точно определени случаи согласно законот. Повторам, по исклучок. Тоа ќе биде во голема полза на работниците и мислам дека голем број барањата кои што ги поставуваат синдикатите на тој начин ќе се реализираат во однос на ова прашање. Но, бидејќи работниот однос, потенцирам по втор пат, е дуална приказна помеѓу работниците и работодавачите, мораме да направиме еден балансиран пристап, односно да им дадеме еден излезен вентил и на работодавачите. Тоа би значало, според мене, да се даде едни полесни процедури, полесна постапка за излез од работниот однос, односно да работодавачите можат полесно и да примаат работници на неопределено време, но и полесно да ги отпуштаат. Да имаме една поголема динамика. Ова на прв поглед за синдикатите може да биде предизвик како начин на размислување, но доста време го размислував и го проучував овој модел и во европски рамки, и во амерички рамки, и во други земји каде компаративно низ цела планета каде како функционира. И морам да ви кажам дека овој модел далеко е од совршен, но е многу подобар од претходниот. Да, мора да има како што треба да се заштитат самите работници, треба да бидат заштитени и самите работодавачи. Тоа да се темели на принцип на равноправност. Токму така. Ние не можеме бахатоста, несвесноста на работодавачите, немањето на култура на менеджмент, на повисока свест на тоа што значи да имаш вработени и дека растот на компанијата ти зависи од тоа како се однесуваш кон вработените. Ние не можеме тој недостаток кај работодавачите да го компензираме со забетонирање на трудово-правниот, на работно-правниот статус на вработените. Да кажеме, кога се влезеш еднаш во работен однос и готово никој не може да ти избрка од работа. Како во овој претходен систем во социјализмот, каде што нели премногу беше тешко да некој да добие отказ во рамките на социјалистичката планирана економија. Ова сепак е поинаков систем и ние мора тој да го прифатиме како таков, ако сакаме да одиме напред и како работници и како работодавачи. Работодавачите мора да им се даде излезен вентил, но во исто време, како паралелна алатка да се користи нивна едукација и тренинг, јакнење на нивните менаџерски капацитети да бидат вистински менаџери и вистински лидери, да не ги злоупотребуваат правото од работен однос и да се однесуваат некоректно, туку да се однесуваат со почит кон вработените, затоа што тие се оние кои што го ствараат профитот и кои што го ствараат продуктот на крајот во работењето на компанијата. А од друга страна работниците да знаат дека нивниот работно-правен статус е безбеден, тие се вработени на неопределено време, согласно ова што го предлагам, но од друга страна да знаат дека доколку не работат како што треба, доколку не ги извршуваат работните задачи, дека работното место не им е загарантирано и може на релативно едноставен начин да го изгубат. Значи, од една страна, гледај си ја работата, работи си, биди задоволен, од друга страна, почитувај ги работниците, работи на јакнење на компанијата и во една симбиоза би можеле, ако сакам, не сме ние, како да речем, луѓе во Македонија кои што не се интелигентни, кои што не се паметни, кои што немаат мудрост, сметам дека сето тоа го имаме и ако сакаме, само волја ни треба, можеме да постигнеме одлични резултати во полето на економијата. Но ни требаат вистински лидери во менеджментот, ни требаат вистински работници во страната на трудот кои што ќе си ја сакаат работата, а овие кои што ќе сакаат да ја водат компанијата.